како да се превенира малолетничката деликвенција, користењето дрога и нарушувањата на јавниот ред и мир во и надвор од училиштата, денес дискутираа представници на СВР Тетово, локалната самоуправа и педагози и психолози од основните и средните училишта од Општина Тетово. Се намалува бројот на нарушување на јавниот ред и мир во и околу училиштата. Во 2013 година имало 36 вакви нарушувања, додека во текот на оваа година 4. Локалната самоуправа во соработка со СВР Тетово спроведуваат повеќе активности со цел превенција од инциденти. За нас е многу важно што реализираме низа активности во училиштава кои што се со адекативен и превентивен карактер и со овие активности сме дошли да 6 пати да го намалиме бројот на нарушување на јавниот ред и мир од 2013 па до 2019 година. Од друга страна, значи тоа што ни кажуваат од Министерството за внатрешни работи, се работи многу интензивно и енергично за да имаме по-безбедни училишта и дека ова има и своји ефекти и во терен и во училишта. Искуствата на училишните управи се различни. Од основното училиште Братство Медени од Тетово, велат дека досега кај нив немало поголеми инциденти, а оделенските часови ги насочуваат кон воспитување на учениците во однос на пороците. Конкретни часови има, посебно на оделенските часови, значи тоа е секој понеделник, секој оделенски наставник, тоа е животни вештини, каде што има многу голем број часови, каде што се посветува баш околу заемната дружба, соработка, пушењето, дрогата, алкохолот, дружбата, тепачките. Тоа се повеќе и практични часови, каде што може точно детето на некој начин да внимава како поинаку треба да се однесува кон другарчето, кон другарката, кон повозрастниот и кон детето од другата етничка култура. Во просториите на Општина Тетово се одржа состанок на кој се дискутираше како да се превенира малолетничката деликвенција, користењето дрога и нарушувањата на јавниот ред и мир во и околу училиштата. Секоја година се одржува ваков вид на состанок. Целта е, значи не е до потребата, туку до целта е да се превенираат вакви незаконски појави низ училиштата, низ Тетово. Значи има појави, почести се нарушувањата на јавниот ред и мир, поготово со физички напади или физички пресметки меѓу ученици. Меѓутоа секторот за внатрешни работи Тетово работи на целосно евитирање, значи осранување и целосно расчистување на тие појави. Значи пред, позади, во дворовите, на улиците пред сите основни и средни училишта низ Тетово има, значи, присуство на полициски службеници кои патрулираат редовно и во текот на наставата и по завршување на наставата, затоа што често јавните места или јавните објекти се користат од страна на лица кои се бават со незаконски дела. Инаку одсекот за превенција при СВР Тетово е формиран во 2008 година. Во изминатата учебна година спроведе 7 превентивни проекти, во кои беа вклучени учениците и деца од градинките. На повеќе теми, како злоупотреба на дроги, трговија со деца, сообраќај и слично.